Обезбедени се 50 милиони денари, од кои што 6 милиони денари учествува Општина Прилеп, а другите средства ги обезбедува Европската Унија и во наредниве два-три месеци треба да заврши овој проект. Гледате дека почнати се земјаните работи на овој спортско-рекреативен комплекс на Прилепско езеро, кој што треба да го врати сијајот на Прилепското езеро, граѓаните да се почувствуваат исто како што беа порано, излетите, разонодите, пријателствата, дружењата што ги правевме во минатото, да се врати сијајот и да се врати можноста на нашите граѓани, посебно младите, да се рекреираат, да уживаат во оваа природа, културни манифестации, забави и така натаму. Најбитен дел е мултимедијалниот простор што ќе биде во средината на овој комплекс, каде што ќе имаме три летниковци, 20 клупи за седење и секако направена една платформа каде што ќе се изведуваат сите културни манифестации, забави, концерти и сѐ она што му треба на граѓаните на Прилеп, туристите, посетителите кои што треба да уживаат во овој простор. Осветлувањето ќе биде максимално, има 32 столба, од кои 28 столба ќе бидат на овој мултимедијалниот простор и четири столба ќе бидат направени на паркиралиштето, така да мислам дека вистински граѓаните на Прилеп и туристите што ќе го посетат овој спортско-рекреативен простор, комплекс, ќе бидат задоволни и треба да уживаме сите во она што следи во иднина.